This is the best alternative to kindergarten. Овие центри за ран детски развој се најдобрата алтернатива на градинките, бидејќи не бараат толку големи финансиски и други потреби и трошоци. Од друга страна, во овие центри се применуваат и стандардите за образование од најмали нозе, што значи дека децата тука и учат и се стекнуваат со навики што потоа ќе им бидат основа за понатамошен развој во животот. Ние како УНИЦЕФ ги поддржавме измените на Законот за детска заштита што им овозможи на општините да отвараат вакви центри за прифат на деца од предучилишна возраст.